Тук се случува годинава. Бидејќи растат нафтените деривати, расте нафтата на светските пазари, што очекувате тука и што се очекувате со храната? Бидејќи мора да напоменеме дека храната е 70% од издатоците од домашниот буџет на граѓаните да го даваат за храна. Значи огромен дел од парите просечно македонско семејство троши за храна. И тоа е еден од основните давачки што ги даваш, најголемиот дел од парите ги троши за тоа. Што очекувате во овие два елемента? Дали ќе раста, дали ќе се стабилизира и дали има простор да се вратат цените на лебот на пониско ниво? Значи, нашите проекции за цените, за движењето на цените за оваа година, 2019, се инфлација од околу 2%, што би значило за натамошно задржување на ценовната стабилност и движење на инфлацијата близу до некој историско обичаено ниво за македонската економија. Секако, кога ги правиме проекциите, ние поаѓаме од одредени клучни предпоставки за движење на цените и на храната, и на енергенсите, меѓутоа одредени предпоставки за вкупните увозни цени, бидејќи нашата економија, македонската економија е мала, отворена економија, каде што увозните цени играат значајна улога во дефинирање на цените на потрошувачката кошница на граѓаните. Нашиот последен циклус на макроекономски проекции е циклусот од октомври оваа година, кој што беше јавно презентиран, во кој што ние излеговме со проекција за инфлацијата за оваа година од околу 2%, при тоа појдовме од следниве предпоставки. Во таа фаза, значи во таа точка, се очекуваше на тамошен раст на цената на нафтата 3-4%, меѓутоа 3-4% после овие две години на висок, нели, двуцифрен раст на цените на нафтата. Исто така се очекуваше да продолжи трендот да расте цените на примарните производи, вклучително и на цените на храната. Затоа и ние за 2018 проектиравме инфлација од 1,6, а предвидовме одредено нагорно поместување токму меѓу другото и поради овие повисоки влезни предпоставки. Но она што би сакала да го потенцирам, постои голема променливост на меѓународните берзи за примерни производи. Например, еме, како што споменав за цените на енергенсите, во таа фаза очекувавме раст, продолжав, значи, раст од околу 3-4% на цените на нафтата, но најновите проекции сега пак за цените на нафтата се низин пат за оваа година. Значи, можеме да очекуваме поевтини деривати, но може да се плашиме дека прехранбените производи може да не бидат поскапи. Видите, исти се проекциите и кај прехранбените производи, значи во таа фаза се очекуваше да проложи трендот на раст за оваа година, меѓутоа сега кога ги гледаме најновите проекции, бидејќи ние самите како Централна банка не правиме проекции, значи ги користиме познати аналитички куќи, меѓународни финансиски институции, и сега генерално за примарните производи, значи и за енергијата, и за храната, очекувањето сега се пониски во споредба со нашите проекции во октомври, кои што подразбира проектираат ценовен раст од околу 2%. Меѓутоа, морам да потенцирам дека постои голема променливост на меѓународните пазари, така да проекциите се менуваат. Од таа причина ние постојано ги следиме, постојано гледаме што значат новите проекции визави нашите очекувања во овој момент кога сме ја направиле проекцијата и нормално будно ги следиме. Но со сегашно, сега, во овој момент, ако треба да им порачаме на граѓаните, е дека во моментов може да не се плашат дека ќе има дополнителни трошоци за храна и за нафтени деривати. Дека нафтените деривати се регулираат со регулаторна комисија за енергетика, методологија која е спорна, но окей, но генерално храната не би требало во овој момент да очекуваме да поскапува. Да, генерално тоа би можело да се резимира, значи со оглед на овие предпоставки и сегашните движења и очекувања на светските берзи, не би требало да има поголеми нагорни поместувања кај овие категории во инфлацијата и вкупната инфлација.